Со многу емоции и носталгија, македонската рок група Меморија покрај најавениот концерт на 25-ти месецов во МКЦ годинава ја заокружуваат со музички времеплов, изложба на фотографии од најзначајните моменти на групата од нејзиното постоење. Во наредните седум дена, верните фанови на Меморија ќе можат да се вратат низ времето. Изложбата ги открива ретките и култни настани од повеќе од четиридеценискиот музички пат, од првите проби и настапи па до големите сцени и незаборавните средби со публиката. Толку е просторот во Македонски културен центар, ќе треба многу Hall of Fame да биде тоа, многу голема работа, но Ира Чуланчевска и мојата ќерка Кристина Георгиевска успеа да извлечат парче од нашата историја и да презентираат пред сите вас, вклучувајќи и гитарите со кои почнавме да свириме. На концертот пак, кој Меморија го нарече All Stars, ќе свират повеќе од 24 музичари кои низ годините биле членови на бендот. Концертот е најавен како музички времеплов преку кој легендарната група ќе ја прошета публиката низ годините и својот репертоар на непознатите хитови, но ќе се изведат и некои од првите песни кои досега не ги свиреле во живо. Изложбата „Од црно-бело“, насловена „Од црно-бело во боја“, или еден мал, ако концертот е музички времеплов, ова ќе биде еден мал фото и видео времеплов низ годините. На нејзе ќе имате можност да видите и фотографии од првиот ден, од првата постава па до последниот голем концерт во Борис Трајковски. Пред повеќе од 40 години групата го имаше својот прв концертен настап токму во познатата десинг сала на тогашниот Дом на млади 25-ти мај. Во тоа име, на 25 декември на истото место, музичката историја на Меморија ќе се повтори.